Почитувани граѓани и почитувани представници на медиумите, благодарам. Благодарам пред се за мнозинската поддршка што ми ја дадовте мене и на овој концепт заедно напред, уште во првиот изборен круг. Јасно е, мнозинската поддршка е од граѓани македонци, албанци, турци, срби, бошњаци, власи, роми и други. Води вечера во првиот круг концептот заедно. Тоа е дел од единствениот успешен концепт за сите нас и за нашата држава. Концептот заедно ќе победи и во вториот круг на претседателските избори на 5 мај. Почитувани пријатели, мнозинството граѓани, македонци, албанци, турци, срби, бошњаци, власи, роми и други се изјаснија дека сакаат напред. Тоа е другиот дел од успешниот концепт на сите нас и на нашата држава. Концептот заедно напред ќе ја заокружи победата во вториот круг на претседателските избори на 5 мај. Денешното гласање помина во демократски дух. Очекувам така да продолжиме и на 5 мај, да ги финишираме овие избори, затоа што заедно напред не е само концепт, туку значи и конкретна акција. Едва и чекам да се фатам со работа на патот кон евроатлантска и економски развиена Република Северна Македонија за сите, од позиција претседател на државата, затоа што 10 години оваа земја немаше претседател. Да не и го правиме повеќе тоа на нашата земја. Изборот во вториот круг на од претседателските избори е стеснето 3 кандидати на 2 претседателски кандидати. Но изборот во вториот круг ќе биде полесен. Зошто? Затоа што разликата меѓу мене и Гордана Стилјановска е огромна. И верувам дека тоа ќе придонесе за уште поголема решителност и тоа во прилог на концептот напред, затоа што знаеме дека назад не е опција, назад значи блокада и криза. Сакам да се обратам посебно до граѓаните кои гласаа за кандидатот Блерим Река, до неодлучните, како и до оние кои гласаа за Стилјановска, но внатрешно се свесни за штетите што ги носи тој концепт на поделби и враќање назад. Знам дека знаете што е исправно за државата, за вас и најважно за децата. Ваши, наши, тоа се деца на нашата заедничка иднина. Прогресивниот концепт, едно општество за сите, мора да продолжи за да живееме заедно спокојно. Прогресивниот концепт евроатлантски интеграции мора да продолжи за да живееме во стабилна и напредна држава. Прогресивниот концепт економски развиена држава е можен само ако се реализираат и првите 2 концепти. Ќе разговараме за ова и во следните 2 недели. Секој треба да земе учество во позитивните промени. Им подавам рака на сите, ќе бидам европски претседател на сите граѓани во Европска република Северна Македонија. Ајде, заедно напред! Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитувани присутни, пред 10 минути од нашиот штаб бројките се следни. 98,27% проверени вкупен број на избирачи, значи очекуваме уште 1,7% од резултатите кои што се собираат. 321.201 глас има Стево Пендаровски, 316.872 има Гордана Стилјановска, 79.169 гласа има господинот Блерим Река. Благодарам. Тоа се преку 4300 гласови, предност, победа на Стево Пендаровски. И затоа дозволете ми, почитувани граѓани, прво,
да ви честитам за фер и демократските избори со кои што потврдивме темелна европска вредност. Вакви чекори ни доликуваат и јас сум уверен дека во вториот изборен круг ќе заокружиме уште една европска вредност – европски председател на нашата држава. Поприлично тоа ви е јасно и ще од ликовите во нашиот противнички штаб. Вечерва. Честитам пријателе, другар, соборец наш, Стево Пендаровски, за поддршката од граѓаните во првиот изборен круг. Јасно е, Пендаровски води во фер политички надпревар во кој се покажа дека сечи глас е важен. Почитувани граѓани, на овие избори и во првиот и во вториот круг се одлучува дали ќе продолжиме напред. Два целосно различни концепти се спротивставени во вториот изборен круг. Концептот на Стево Пендаровски е прогресивен и обединува. Другиот концепт на Гордана Селјановска е деструктивен и го дели народот. Јас знам дека во вториот круг граѓаните уште посилно ќе го поддржат напредокот. Победата е во напредокот, во прогресот, во концептот кој води кон Европската Унија и НАТО. Јасно е дека во вториот круг концептот на Стево Пендаровски ќе добие поддршка од уште повеќе граѓани. Уште повеќе граѓани ќе се приклучат кон победата на Пендаровски, но и кон победата на нашата земја. Мнозинството граѓани ја препознаа разликата и постапија одговорно во првиот изборен круг. Очекувам и граѓаните кои денеска гласаа за господинот Блер им река на 5 мај да постапат одговорно и да придонесат кон патот кој води напред, затоа што и тие знаат дека назад носи штети за сите, па и за нив. Ова се важни избори, бидејќи определуваат со колку брзо темпо ќе продолжиме да се движиме напред и колку брзо ќе почнеме да живееме европски. Сите имаме одговорност кон сопствената земја и кон сопствените деца. Јас верувам дека ова ќе ги мотивира и најколебливите, и најнерешителните да придонесат во нашите заеднички перспективи на нашата земја и на нашиот народ. Северна Македонија е поставена на правиот пат. Се определивме да ги развиваме прогресивните концепти. Едно општество за сите, економски развој, членство во НАТО и Европската Унија. И само овие европски концепти носат добро за сите нас. Затоа, почитувани граѓани, ви благодарам на сите кои излеговте, изразивте став на овие демократски избори. Бидете горди со тоа. Ви благодарам на сите кои гласавте за Стево Пендаровски. Ве повикувам сите да излезете повторно во вториот круг и заедно да потврдиме дека нашата земја чекори напред. И особено ги повикувам сите кои се двумеа дали да излеза денес. Сите македонци, албанци, турци, роми, срби, власи, бошњаци, египтјани и сите други. Сечив глас е важен. Вие сте важни, почитувани граѓани. Од вашиот глас зависи дали земјата ќе ни продолжи напред. Излезете и гласајте во вториот круг. И вие одлучувате. Изберете прогрес на нашата земја. Повикувам на големо обединување во вториот круг од претседателските избори за уште еден сигурен чекор напред на патот што го трасиравме кон НАТО и Европската Унија, кон економски напредок заедно. Напред. Стево, честитам за победата во првиот круг. Уште поголема ќе биде победата во вториот круг. Продолжуваме напред, почитувани граѓани, заедно сите. Како што ни ја личи земјата. Сплотени, заедно, напред. Застанување нема. Благодарам.